По повторно возобновената традиција за одбележување на големиот православен празник Богојавление Водици во општина Кисела Вода и бројната посетеност од жителите на минатогодишната манифестација, локалните власти продолжуваат и годинава, овој пат со уште поголеми очекувања. Тоа ќе биде литија, која што ќе почнува од 10:30 во четврток во црквата Свети Ѓорѓија, каде што очекувам доста од нашите сограѓани да присуствуваат на истата, па заедно сите да се упатиме со свештениците од таму кон салата Расадник, кон базенот, каде што ќе се одвива, нели, свечениот настан, односно фрлањето на крстот во базенот. Ѓоргиевски вели дека се гордеат со тоа што успеале да сработат без малку 70% од програмата со која што се претставиле пред сограѓаните. Наша општина, знаете дека години наназад важеше за една од полошите општини и по подземна и по надземна инфраструктура, општина со малку инвестиции во образованието, во предшколската возраст, општина во која што, еве, на мое задоволство, пред Новата година за прв пат отворивме современ затворен пазар на територија на нашата општина, така што фокусот ни беше во сите оние горливи проблеми 30-тина години наназад кои што го мачеа нашето население, мојот народ овде, беа тргани настрана и никој не се фокусирал за да ги реши, да ги решиме најголем дел. Инаку, откако традицијата за одбележување на Водици во општина Кисела Вода беше замрена повеќе од 30-тина години, сега целта на локалните власти е манифестацијата по повод празникот да стане нешто по што општината ќе стане препознатлива. За најсреќниот учесник што ќе го фати крстот е предвидена и парична награда.